Министерството за труд и економија ќе субвенцира до 40% од трошоците на занаетчиите, стои во јавниот повик до нив. Со оваа мерка е предвидено да се субвенционираат занаетчии и вршители на занаетчиска дејност преку кофинансирање на 40% од докажаните трошоци, но не повеќе од 200.000 денари по барател, направени за набавка на нови машини или алати и дизајн на нов производ. За оваа мерка, согласно со Програмата за развој на претприемништвото и конкурентноста на малите и средните претпријатија, предвидени се средства во вкупен износ од 6.500.000 денари. На повикот можат да се пријават сите. Сакам да ги повикам сите занаетчии од сите региони во државата да аплицираат за поддршката што како Министерство за економија и труд им ја даваме. Министерството за економија и труд, како надлежна институција за занаетчиство, во континуитет се грижи за развој и унапредување на занаетчиството во државата преку мерки и активности во насока на директна поддршка на занаетчиите. Повикот е отворен до 1 октомври оваа година.